Кандидатот за градоначелник од граѓанската иницијатива за наше Куманово Максим Димитриевски најави изградба на мини мол во кој ќе има локали на кумановските компании кои се занимаваат со чевларство и текстил. Тој денеска се сретна со дел од представниците на чевларската индустрија. Имав можност да направам средба заедно со носителот на советничката листа за наше Куманово, господја Ивана Ѓорѓиевска, со представниците на кожарската индустрија или конкретно чевларската индустрија во нашиот град. Ја презентиравме пред нив дел од нашата програма во насока на развој на мало и средно стопанство во градот. Покрај тоа што рековме дека ќе се инвестира во постоечките капацитети, мини индустријски зони, продолжуваме со инвестиција во индустријската зона Новини и Речици. Им ги напоменавме условите под кои што ќе може да се инвестира во истата. Како што додаде, на средбата било разговарано и за можноста за изградба на нов деловен комплекс, кој би бил наменет за продажба на производи на занаетчиите, чевларската и текстилната индустрија. Тоа е на локација на Октомвриска револуција, локалитет Табакана, каде што во моментов, согласно деталниот урбанистички план, има предвидено изградба на стамбено деловен комплекс, но во рамки на нашата програма, на оваа локација, сакаме да изградиме подземни паркинзи и дополнително на два спрата еден трговски комплекс, каде би биле дадени истите локалитети и локали да се користат од страна на занаетчиските дејности и да се формира еден мол за продажба на производи кои што доаѓаат од чевларската и текстилната индустрија од нашиот град. Според Димитриевски, на тој начин дополнително би се брендирал градот како град производител на чевли и текстил.